Нападниот правец прилеп Битола, лани се интервенираше со 10 милиони денари, годинава се продолжуваат уште со 15 милиони денари, за година планирани се нови 15 милиони денари, што значи дека стариот пат прилеп Битола ќе биде комплетно реконструиран и ќе биде во функција за подоброто на сите граѓани во овој Пелагонески регион. Во моментов се работи оваа втора фаза од 15 милиони денари постилање на нов слој на асфалт, односно рехабилитација на коловозот. Во должина од 5 километри на најкритичните места од потегот прилеп Битола. Претходно минатата година беа асфалтирани 5 километри. Уште 5 километри за наредната година и сега коловозот е во солидна, во добра состојба, ама во година ќе го завршиме комплет да биде еден од подобрите коловози. Во моментот се работи на потекот од Тополчани према Прилеп. Денеска сме во увид заедно со Македонија пат како изведувачи на реконструкцијата и рехабилитација на стариот пат за Битола. Иначе средствата се обезбедени од владата, Министерството за транспорт и врски, преку јавното предпријатие за државни патишта, изведувач реков е Македонија пат. Ова е еден од најфреквентните патишта, стариот пат за Битола, во Пелагонискиот регион, фреквентен и користен не само од жителите кои живеат во населените места, туку и сите кои имаат свој бизнис, земјоделие, тука односно гравитираат на овој крај. И тоа беше едно големо барање од состаноците со местните заедници, да наречам буквално во сите населени места во овој Пелагонски регион, посебно во пределот на општина Прилеп. Ова година, како што кажа и директорот, ќе бидат инвестирани од 13 до 15 милиони денари. Најкритичните места ќе бидат послани со нов слој асфалт, меѓутоа се работи на проект за вертикална сигнализација, со што во многу ќе се подобри функцијата на овој пат. Да напоменам и тоа дека и наредната година ќе има одредена инвестиција од 10-15 милиони денари, со што комплетно ќе биде завршен, рехабилитиран, реконструиран стариот пат за Битола, со што во многу добива инфраструктурно, да речам, општина Прилеп и сите општини кои гравитираат околу овој пат. Во договор со Министерството за транспорт и врски, со владата, со јавното предпријатие за државни патишта, предвидени се и други многу битни инфраструктурни проекти кои беа исто така побарање на жителите од голем број населени места. Нареден проект во блиска иднина, значи за неколку недели или месец дена, ќе биде реконструкција и рехабилитација на патот Боротино, Галичани Кадино село до Прилеп, што исто така од витално важност и значење за поврзување на Општина Прилеп во овај дел со Општина Кривогаштани. Тоа е барање буквално на сите населени места кои што гравитираат околу овај пат